Јас мислам, како градоначалник на општината која што во фокус го става проблемот со аерозагадувањето и заштита на животната средина, сметам дека ова е начинот како сите заедно може да се избориме за почиста и поздрава животна средина. Сите заедно, велам, локална самоуправа, централна власт, приватен бизнис сектор, меѓутоа и граѓанскиот сектор. Доста веќе констатиравме што е проблемот. Сега треба навистина сите чинители заедно да се вклучиме. Ние и во нашиот локален еколошки акциски план, кој што го усвојуваме сега во среда и кој што има рок на траење од 5 години, како општина Карпош имаме предвидено препораки за користење и мерки за мотивирање на граѓаните да користат повеќе и скутери на струја, и тротинети на струја, и велосипеди на струја, и електрични автомобили. Секако, наша работа како општина е да ја подигаме свеста, да субвенционираме и да обезбедиме заедно со централната власт инфраструктура, додека на приватниот сектор е, еве, во случајов банките, и да помогнат во кредитирањето, да помогнат во можност граѓаните полесно да дојдат до електрични превозни средства, да ги наречам, дали се тоа велосипеди, дали се тоа автомобили.